Од денеска започнува граѓанска иницијатива за собирање на потписи за да се поништи законот за попис. Актуелната власт насилно и нетранспарентно го туркаше законот за попис, злоупотребувајќи го европското знаменце, иако немаше ниту едно усогласување со ЕУ регулативата за попис. Исто така, оваа власт не ја прифати подадената рака на опозицијата, која поднесе повеќе амандмани за подобрување на законот за попис и истите ги одби без никакво образложение. Почитувани граѓани, оваа власт не е кадарна да спроведе фер попис како статистичка операција, а овој закон остава голем простор за манипулација. Факт е дека попис мора да има, но не според овој закон и не како политичка операција. Прво, не е нормално попис да се спроведува во услови кога во државата е прогласена пандемија од ковид-19 и сѐ уште важат мерки на кризна состојба. 5500 попишувачи ќе треба да влезат во нашите домови и да поставуваат прашања повеќе од 20 минути. Второ, со овој закон секој ќе може да попише секого само со приложување на неговиот матичен број, што знаеме дека ќе биде злоупотребено. Понатаму, со овој закон ќе се попишуваат државјани, а не резиденти, односно се остава простор да бидат попишувани лица како резиденти, иако не живеат повеќе од 12 месеци во државава, што е спротивно на целта на пописот. Токму затоа, за да го поништиме овој закон и да се избориме за нов, исправен закон, ве повикуваме да го дадете својот потпис за вистински попис.